Бесплатниот јавен превоз во Општина Куманово продолжува и во наредните 4 месеци. Сите линии се во функција согласно возниот ред. Од страна на Советот беше донесена одлука за 6 месеци и беа предвидени 30 милиони денари. Сега се предлага да се донесе за уште 4 месеци, уште 20 милиони. Значи, заклучно со 31.10.2024 година се предлага вкупно да биде 50 милиони денари. И втората предлог одлука е за линии утврдени со спогодба помеѓу Општина Куманово и Старо Новоричино. Исто така од страна на Советот беше донесено ова предлог одлука за првите 6 месеци, беше 3 милиони денари, сега се предвидуваат уште нови 2 милиони, тоа е 5 милиони, исто така за период од уште 4 месеци, заклучно со 31.10.2024. Инаку ова предлог одлука е идентична, значи и бројот на поаѓања, доаѓања, се е идентично, значи само се продолжува времето и средствата. Кумановци се задоволни од оваа одлука и сметаа дека на овој начин се ублажува економската криза, а се намалува и сообраќајниот метеж во централното градско подрачје. Колку често ја користите субвенцијата од општината, бесплатен јавен превоз? Стално ја користиме, у секоја доба, поприлично, по потреба, значи за во град, за до болница, на работа. Мислам, у секоја доба би требало да има автобус. Што мислите за оваа мерка? Сметате ли дека навистина е олеснување за домашниот буџет? Граѓаните не плаќаат превоз? Граѓаните не плаќаат превоз, многу големо олеснување е, благодарение на градоначалникот на град Куманово. Значи, ние сме многу задоволни, треба во секое време да има автобус. Се надеваме дека и народ, и сите ќе бидеме задоволни. Ја имам кола, пол години сам, али најдобро е автобус да има. Гужва нема, таксисти нема. Овој многу добро, подобро не може да биде. Веќе долг временски период активно ја користам оваа мерка, која што доста позитивно влие на сите граѓани, исто така и на нас како ученици, затоа што средствата кои што порано ги наменувавме кон превоз, денеска успеваме да ги намениме кон други наши потреби и се надевам дека оваа мерка ќе продолжи, а со тоа подеднакво ќе бидат поддржани сите граѓани, а исто така и економијата на самата општина. Куманово е прва и единствена општина во државата која воведе целосно бесплатен јавен превоз за сите граѓани, со цел да им се помогне на граѓаните и да се обезбедат заштеди во семејниот буџет.